5. јули е единствениот датум за избори ако тие се одржат налето, е ставот на СДСМ и ДУИ. Овој термин е во согласност и со вонредната состојба која беше прогласена од страна на Пендаровски. Изјави во емисијата Клик Плюс портпаролот на ДУИ Бујар Османи. А јот шварташун со пр песко рикун се реалишт на се зжедет мбоган кад вер пр веч песко рикун до тетра ну ко. Тан имаме кад джендије те јаш законшме, дота е ветме. Прм војте зжедије веш песко рикун. Пр шкак те шполје са рей, те джендије си јаш законшме, дhe невојес пр пргадитје те комисиони чендроз жедор, дhe невојес пр посел фушот. Дита е ветме на баз до чдо калкулими аш пескорику. Но кум бајте на пескорик, а тере вртет бетет пар вјешт. 5. јули како конечен датум за избори го најави лидерот на СДСМ Зоран Заев. Подпредседателот на партијата Коста Петров вели дека преговорите за датум со ВМРО ДПМН се завршени, додавајќи дека единственото нерешено прашање останува дали ВМРО ДПМН ќе води кампања или не. Нашиот став е сосема јасен. Одеме на избори на 5. јули. ВМРО треба да реши дали ќе тера кампања или не, бидејќи веќе имињата на нивните пратеници, односно лица кои што ќе бидат на изборните листи се дефинирани. Таа 21 го праша и лидерот на ВМРО ДПМН дали ќе учествува на изборите најавени на 5. јули и дали последните активности се дел од предизборната кампања. Мицковски не најави бојкот, туку рече дека ќе ги употребат сите средства за да го победат Заев. ВМРО ДПМН заедно и со Луи Витон обвинителството и со Трастрасуството, со сите репресивни алатки со кои што располага Зоран Заев, и со рекет 1, и со рекет 2, и со куферчињата со милиони, и со обидите за подкуп, буквално со се не му се плаши, ќе излезе и ќе го победи. И лидерот на ДПМ Мендух Тачи смета дека предвремените избори треба да се одржат на 5. јули за ДУИ да замине од власта. Алијанса за албанците и Алтернатива велат дека за нив се прифатливи изборите кои ќе се одржат по завршувањето на корона кризата.